Иако земјоделските активности поврзани со сеидбата завршија уште на почетокот на јуни, сепак проблематичната пролет остави зад себе последици, особено кога е во прашање оризот. Тие што посеа на време сега се во фаза на третирање на посевите со пестициди за заштита од плевели. Меѓутоа има и такви кои со загриженост гледаат на зароснетата вегетација. Денеска нашата камера регистрираше површини под оризова култура, на кои има повеќе плевели одошто ориз. Во овие ниви зад мене има повеќе плевели отколку ориз, а тоа сигурно не го посакуваат земјоделците во атарот на село Прибачево. Како ваквите состојби ќе се одразат врз приносите, нема соодветна стручна проценка. Меѓутоа, земјоделците врз база на искуствата велат дека доцната вегетација значи доцна жетва, а тоа е ризик. Всушност, многу нешта ќе зависат дали септември и октомври ќе бидат топли и сончеви за дозревање на оризот или пак врнежливи и студени.